Судот обвинетите ги осудува. Митко Чавков на казна затвор од 18 години, во која казна се засметува времето поминато во притвор, сметано од 28.11.2017 година до 26.3.2018 година, времето поминато во куќен притвор, сметано од 26.3.2018 година до 28.03.2018 година и времето поминато во притвор, сметано од 28.3.2018 година до 2.5.2018 година и од 12.03.2019 година до 15.03.2019 година. Митко Пешов на казна затвор од 15 години, во која казна се засметува времето поминато во притвор, сметано од 28.11.2017 година до 26.03.2018 година, времето поминато во куќен притвор, сметано од 26.03.2018 година до 28.03.2018 година и времето поминато во притвор, сметано од 28.03.2018 година до 24.10.2018 година. Душко Лазаров на казна затвор од 15 години, во која казна се засметува времето поминато во притвор, сметано од 29.11.2017 година до 26.03.2018 година, времето поминато во куќен притвор, сметано од 26.03.2018 година до 28.03.2018 година и времето поминато во притвор, сметано од 28.03.2018 година до 10.7.2018 година. Горан Ѓошевски Леви на казна затвор од 15 години, во која казна се засметува времето поминато во притвор, сметано од 28.11.2017 година до 26.03.2018 година, времето поминато во куќен притвор, сметано од 26.03.2018 година до 28.3.2018 година и времето поминато во притвор, сметано од 28.03.2018 година до 25.06.2018 година. Оливер Поповски на казна затвор од 13 години, во која казна се засметува времето поминато во притвор, сметано од 28.11.2017 година до 26.03.2018 година, времето поминато во куќен притвор, сметано од 26.03.2018 година до 28.03.2018 година и времето поминато во притвор, сметано од 28.03.2018 година до 26.06.2018 година. Оливер Радулов на казна затвор од 10 години, во која казна се засметува времето поминато во притвор, сметано од 28.11.2017 година до 21.02.2018 година и времето поминато во куќен притвор, сметано од 21.02.2018 година до 15.03.2019 година. Мунир Пепиќ на казна затвор од 15 години, во која казна се засметува времето поминато во притвор, сметано од 28.11.2017 година до 26.03.2018 година и времето поминато во куќен притвор, сметано од 26.03.2018 година до 15.03.2019 година. Абдул Фета Алими на казна затвор од 7 години, во која казна се засметува времето поминато во притвор, сметано од 11.12.2017 година до 26.06.2018 година. Младен Додевски на казна затвор од 12 години, во која казна се засметува времето поминато во притвор, сметано од 12.01.2018 година до 15.03.2019 година. Јане Ченто на казна затвор од 15 години, во која казна се засметува времето поминато во притвор, сметано од 29.11.2017 година до 21.02.2018 година. Времето поминато во куќен притвор, сметано од 21.02.2018 година до 03.04.2018 година и времето поминато во притвор од 03.04.2018 година до 15.03.2019 година. Горанче Ангеловски на казна затвор од 12 години, во која казна се засметува времето поминато во притвор, сметано од 28.11.2017 година до 15.03.2019 година. Игор Јук на казна затвор од 12 години, во која казна се засметува времето поминато во притвор, сметано од 29.09.2017 година до 15.03.2019 година. Влатко Трајковски на казна затвор од 15 години, во која казна се засметува времето поминато во притвор, сметано од 28.11.2017 година до 15.03.2019 година. Вилијам Михајловски на казна затвор од 14 години, во која казна се засметува времето поминато во притвор, сметано од 29.11.2017 година до 15.03.2019 година. Никола Митревски Кољо на казна затвор од 15 години, во која казна се засметува времето поминато во притвор, сметано од 28.03.2018 година до 15.03.2019 година. Александар Василевски Нинџа на казна затвор од 8 години, во која казна се засметува времето поминато во притвор, сметано од 11.06.2018 година до 15.03.2019 година. Согласно член 105 став 1 од ЗКП, се задолжуваат обвинетите да ги надоместат трошоците на кривичната постапка во вкупен износ од 1 268 144 илјади денари, а сето ова да го сторат во рок од 15 дена по правосилноста на пресудата под страв на присилно исполнение. Обвинетиот Игор Дурловски се ослободува од обвинение, согласно член 403.3 од ЗКП, дека со дејствијата од обвинението би сторил кривично дело терористичко загрозување на уставниот поредок и безбедноста од член 313 од Кривичниот законик, бидејќи јавниот обвинител не докажа надвор од разумно сомневање дека обвинетиот го сторил делото за кое се обвинува.